Поред последните информации на здравствените власти од направени 755 тестирања, регистриран е 51 нов случај на COVID-19, во Скопје 25, Прилеп 9, Кавадарци 7, Струмица и Струга 2, Куманово, Штип, Веле, Скочани, Кичево и Делчево по 1 нов случај на коронавирусот. Починати се 9 лица, 3 пациенти од Прилеп, по 2 пациенти од Скопје и Тетово и по 1 починат е пријавен од Куманово и Охрид. Пациентите се на возраст од 54 до 87 години. Сите пациенти се починати во болнички услови. Институтот за јавно здравје регистрира и 308 оздравени пациенти. Вкупната бројка на COVID диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 97.101. Бројката на оздравени пациенти е 87.960, на починати е 2.998, а бројот на активни случаи изнесува 6.143.